Ова од наслов од средната класа по 2 долари на ден е пресметката што ја прават економските аналитичари по читањето на статистиката од Светска банка, според која стандардот на граѓаните во Македонија опаѓа и над 30% од луѓето живеат со помалку од 1 долар на ден, а две третини од населението со помалку од 2 долари на ден. Без посебниот податок од кога е оваа анализа на Светска банка, аналитичарите за Радио Слободна Европа деновиве заклучуваат дека во Македонија нема средна класа. Ова наведува кон заклучокот дека економската состојба во Македонија не само што не е во нагорна линија, туку се повеќе, како што вели и насловот во медиумот, тонеме во сиромаштија. А ова пак води до различните коментари и лаички површни разговори по кафулињата, особено во Битола, каде што и во најголемата сиромаштија во светот има пари за на кафе. Најпрвин, коментарите се кон најпознатото, дека сиромашниот секогаш останува сиромашен. Потоа дека парите кои влегуваат во државава редовно завршуваат во одредените джебови. И на крај дека не само што не умееме да работиме за заедничката иднина, туку и не сакаме, обструирани со самозадоволството од можната штета што ќе ја предизвикаме кај другите. Ова во основа представува неверување во оптимистичките идеи за обштествената реформа која владата и де јура и де факто ја спроведува. Ако ги прашате сопружниците Парајли, Гејтс, Мелинда и Бил Гејтс, писанијата за дистопија во Македонија се нереални и представуваат негување на неколку митови за глобалната сиромаштија. Дека сиромашните имаат судбина да останат сиромашни, дека странската финансиска помош е попусто фрлени пари и дека светот станува пренаселен. Така барем коментираат деновиве во американскиот весник Вашингтон Пост. Тие предвидуваат и дека до 2035 година во светот нема да има сиромашни земји, освен некои несреќни од сите страни затворени со копно, земји каде што има политички проблеми или војна или нешто друго. Семејството Гејтс во своето интервју се осврнува и на Томас Малтус и неговата моќта на населението е бескрајно поголема од моќта на земјата да произведе средства за живот за човекот. Се мисли на бројноста на населението, а Гејтсови навидум се спротивставуваат на оваа теорија што ја представуваат малтузијанците и низ поредбата на наталитетот во Тајланд во 1960 и денес мудро насочуваат дека колку повеќе детски животи се спасени, толку е помал наталитетот на земјите во развој. Анализите на Државниот завод за статистика во Македонија во последните две години се објавуваат според Европскиот систем за статистика, што никој нормален во Балканска Македонија не ги разбира. Па така, наместо да пресметуваме потрошувачка кошничка, сега сиромаштијата по дефиницијата на Евростат е како сиромашни се сметаат лица, семејства и групи на лица, чии ресурси, материјални, културни и социјални, се на такво ниво кое ги исклучува од минимално прифатливиот начин на живеење во земјата во која живеат. Или линијата на сиромаштија е дефинирана како ниво на животен стандард што треба да се достигне за едно лице домакинство да не биде класифицирано како сиромашно. Значи се работи за престижно достигнување на кое треба добро да се сработи. Во пресметката на парите кои треба да се имаат за да се биде сиромашен, односно во потрошувачката не се вклучени расходите што имаат карактер на трансфери, како членарини, придонеси, подароци, враќање на долгови и заштеди. А според Народна банка на Република Македонија, заклучно со вториот квартал од годинава, бруто надворешниот долг се искачи на скоро 5,6 милиарди евра. Денеска на банките и другите домашни кредитори, државата треба да им врати 63 милиони евра. Според податоците од Народна банка, државниот сектор должи 1 милиарда и 679 милиони евра, а од овие пари 1,5 милиарда се по основ на комерцијални заеми. Монетарната власт заклучно со вториот квартал лани, констранство должи 427 до милиони евра, а банкарскиот сектор 666 милиони евра. Само по основ на хартиот вредност државата на домашните кредитори им должи 1 милиарда и 100 милиони евра. Задолжувањето на домашен терен веќе достигнаа скоро 40% од јавниот долг на централната влада. Носечки кредитори на владата се комерцијалните банки и пензиските фондови, на кои отпаѓа скоро 80% од долгот по основ на хартиот вредност. Истиот извор, Народна банка на Република Македонија, вели дека на крајот на 2012 година македонците на домашните деловни банки им должиле вкупно 87 милиарди денари или 1,41 милиарди евра. А тоа значи дека за една година, споредувано со 2011-та, македонците позајмиле 5,35 милиарди денари или 86,8 милиони евра, повеќе од сумата по основа на кредити што ја вратиле во текот на претходната година за веќе одобрени и користени кредити. Последната 2013 година трендот на кредитирање кон граѓаните се зголемил затоа што се гледало како на посигурен позајмувач, а тоа логички води до заклучокот за поголемата задолженост на граѓаните.
И вака нафрлени безред може да се причина за паника овие податоци. Но Македонија го следи светскиот тренд во моментов, па својот развој го проектира врз основа на можните странски инвестиции, кои не само што ќе помогнат во приливот на средства, туку и намалување на процентот невработеност, што се провира од периодот на транзиција. Земјата продолжува да прави силни напори за да ги привлече необходните странски директни инвестиции. Овие напори треба да и помогнат во изгледите за пораст на економијата во наредните години. Растот ќе остане силен околу 3% во 2014 година, како последица на очекуваниот раст на извозот и на порастот на домашната потрошувачка и на инвестициите, стои во последната оценка на Европската банка за обнова и развој за Македонија.